Да, јас реков сум позитивен и повеќе после Виена, заради тоа што отворија министрите душата, фала Богу, ги кажа отприлика ставовите. Ова оценка за последната рунда преговори за прашањето за името, премиерот Зоран Заев ја даде вчера. Новоистата изјава не пропушти да соопшти дека е оптимист и за исходот од следната средба Димитров Кодзијас, најверојатно во Охрид веќе следната недела. Месеците се пред нас. Убеден сум дека ако направиме напори да водиме грижа за нашите партнери од Грција, како тоа што ќе го договориме, ќе го поминат на институциите, но и тие да водат грижа за нас, како тоа што ќе го договориме да помине низ институциите, пред граѓаните и во Грција и во Македонија, тоа е начинот на решавањето на проблемот и верувам дека ќе најдеме решение кое што ќе го сочува достоинството и идентитетот на двете земји. Јавниот оптимизам, иако е ризичен и голем политички влог, е показател за процената на владата дека спорот за името е исклучително важно прашање за државата. Но дали така мислат и граѓаните? Одговорот е да. Невладината Еуротинг во соработка со агенцијата М Проспект во периодот од 1 до 21 март годинава спроведува телефонска анкета и истражување на јавното мислење, кое меѓу другото покажува дека проблемот со името лично е важно или многу важно прашање за 77% од граѓаните во Македонија. За далеку помалку жители на земјава, 20%, прашањето е неважно или воопшто не е важно. Не само што граѓаните сметаат дека прашањето е важно, туку речи се исто толку 75% сметаат и дека треба да се реши веднаш. Интересно е што на идентично прашање на неодамнешната анкета во Грција, која таму ја спроведе невладината Елија Меп, таков одговор дадоа 72% од тамошните жители. Мислам дека и на жителите од двете држави веќе им е некако дојдено преку главот од целиот процес и дури можеби и затоа и да се прифатат од двете страни некои решенија што можеби за некоја за период пред 10-15 години би биле неприфатливи. Во прилог на ставот на истражувачот Горан Лазаров одат и други бројки. Мнозинството граѓани во двете земји сметаат дека доколку решението за спорот за името се одложи, ќе биде на штета на нивната држава. Или низ бројки. Во земјава високи 61,8% мислат дека пролонгирањето на прашањето ќе биде на штета на Македонија, а 30,5% не се согласуваат со тој став. Кај јужниот сосед, слично како и во Македонија, мнозинството од 56,2% од тамошните жители мислат дека ако потрагата по решение се развлече, тоа ќе биде на штета на Грција, а 39% мислат спротивно. Сепак, во Македонија има значителни разлики во одговорите на ова прашање, зависно од етничката и политичката припадност на испитаниците. Две третини од поддржувачите на СДСМ се наставот дека ако се одложи решавањето на спорот, Македонија ќе има последици. За разлика од гласачите на ВМРО-ДПМНЕ, од кои едва и половината го делат овој став. Кај партиите на албанците во Македонија, загриженоста од последиците ако не се најде решение, се движи од 80% кај симпатизерите на ДУИ, 77,8% кај симпатизерите на БЕСА, до 73,7% кај поддржувачите на Алијансата за албанците. Колку е важно брзо да се најде решението за овој проблем, е поголемо кај албанците. Значи, скоро 80% од албанците во Македонија сметаат дека е многу важно веднаш да се најде решение на овој проблем. Додека 56% од македонците сметаат дека одлужување на овој проблем може да донесе проблем на Македонија. Во корпусот прашања во истражувањето на Еуротинг, што беа идентични со прашањата на анкетата на Елија Меп во Грција, е и какви ќе бидат односите меѓу Македонија и Грција во наредните 12 месеци. Во Македонија, 34,6% мислат дека односите ќе се подобрат, а 36,1% дека ќе останат исти. Дека односите ќе се влошат, кажале 21,1% од испитаниците. Анкетата во Грција на истото прашање покажува сличности со Македонија. И таму околу 36% граѓани сметаат дека односите ќе останат исти и околу 21% сметаат дека односите ќе се влошат. Разликата е прават оптимистите дека односите ќе се подобрат. Такви меѓу грчките граѓани има двојно помалку отколку во Македонија, или 18%, а остатокот од речиси една четвртина едноставно не знаеле или не сакале да одговорат.